и вчерашниот ден многу ми нарешија да го поминат во Сливница на Преспа. Околу Пладне, веќе најголемиот дел од лежалките беа зафатени, а езерото полно со привачи. На плажата на Конект 8 битолчани во голем број присутни и туристите од Прилеп. Па и тоа беше еден од поттикот да дојдеме да посетиме вашата плажа. Значи еднаш дојдовме и повторно веќе ги поканив и комшиите да дојдеме да видиме со нив, да видат и тие. Што ви се допаѓа овде? Па се убаво, песок, тоа е како Грчка. Убаво е се, пијалоци, храна не е скапо ништо. Мислам како обично. Сепак е некој вид туристичко место, значи цените се релативно евтини. Годинава втор пат доаѓаме, прошлата недела бевме заедно со фамилијата и си поминавме одлично. Се сеќавам дека се сеќавате како Сливница порано изгледаше. Страшно, што јас немам дојдено последен пат кога бевме, кога беше руина. Беше тоа можда пред 20 години добро. Ари браво за дечките што инвестирале и мислам дека ова доста ќе повлече и туристи и како од Македонија, така и од странство. Од Прилеп. Од Прилеп. Прилепчани ги има во голем број на оваа плажа. Да, во голем број има. Како ви се допаѓа Сливница? Па, моментално, добро вака, значи добро средена плажа. И селениците беа тука, оние кои се уште се на одмор во родниот крај. Ние сме од диаспората од Германија, тука сме моментално на одмор. Како ви се допаѓа? Многу убаво, ние бееме во Охрид 8 дена, а и тука убаво. И за препорака би се вратиле повторно пак да дојдите тука? Сигурно, те со пријателите сме тука, ја секој година тука доаѓам. Убаво. Некои дојдоа за прв пат, но вела дека следната сезона ќе бидат почести гости. Па доаѓам сега тука, многу убаво, совршено. Ние од гости. Прв пат сте тука или почесто? Не, идеме почесто, ама ова година, пошто вака е средено, рековме да идеме и тука. И малку сликаме со мобилните, гледаме дека е убаво, фино. Па ви кажа, ова година аз тука идам, значи поиќе да во Охрид идам. Прв пат сега. Одлично, супер е. Тука е спрат сега идам, после толку години, пред 20 години, кој беше тука дива плажа беше, меѓутоа сега гледам многу сфере. Одлично е. Ние би точа, ни можеме да идиме, што се вика, зборо секој викенд. Оваа туристичка сезона и за оваа плажа во својата завршница за ова лето. Но и посетителите велат дека ако септември сончев месец има денови кога ќе може да се поминува уште малку на преспанското сонце, пред да пристигне есента.